Почитувани, криминалот станува пракса во Скопје. Граѓаните не се чувствуваат повеќе безбедни. Не поминува месец без запален автомобил. Граѓаните се оштетени, а МВР не е способна да го одржи јавниот ред и мир. Веќе изразивме сомнеж дека криминалците се во коалиција и имаат поддршка од власта. А со синоќешниот инцидент станува очигледно дека преку насилство и инциденти власта се обидува да испрати порака на заплашување. Вчера вечер е запален автомобилот на претседателот на местниот комитет Владо Тасевски. ВМРО-ДПМНЕ во повеќе наврати реагира на безбедноста во Карпош и во Скопје. Изборниот процес не е ни започнат, а видете што се случува. Во повеќе наврати опоменувавме дека криминалот во Карпош е во подем. Минатата година во само три квартала имаше 750 извршени кривични дела, провални кражби, грабежи, разбојништва, а расветлени од непознат сторител нула. Ниту една. Нашите сограѓани веќе се несигурни и на улица и дома. Зошто Карпош е оставен на милост и немилост од страна на државата и МВР? Бараме итно расветлување на овој случај, бидејќи во спротивно само ќе се потврдат нашите сомнежи дека се работи за политички мотивиран случај во организација на власта. Ви благодариме на вниманието.